и за слобода се боја средината е тесна и излезот кон нема. Тежок лавирин со побркана шема, а дилема нема и излезот е тука. Ова е сегмент од мојата струка, решение, тоа е ситуација мат. Се движат сега мирно по слободен пат. Планови шешки, изработена скица. Појава сум сегде со разни стилница. Стенката моја предизвикува страв. Луѓето ги нема и од нив само прав. Особина за мене е тешка деликатност. Да ти шеф во средина е голема вредност. Вредност над сите е мојот вечен сон. Кој изразувам, ова сон многу висок тон. А гласот мој веднаш во зоната се шири. Сега само може ритам да ме смири. Во привршба со братот гард, корето, кметот, владееме тука во црното гето. А црното гето е наша метропола. Уживај во ритам е главната парола. Хип-хоп ритам, во хип-хоп база. Рецитирање во шио е првата фаза. Се презентирам, јас ви повикувам вас на улицата. Класна деликвенција јасна, законот го нема во мојата средина. А тука само буми рецитирање на вина. Во средина се разбира, се слуша бум ритам. Го потесувам животот на тој биоритам. Јо, биоритам! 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 Биоритам, биоритам, јас животот го штитам. Иако сум луд, но сепак не ги читам. Просвета мачна, а книгата мешина. Школата за мене е прљава средина. А вина сега нема и микрофон се зема. Опремата се спрема за луда рап шема. Гестат деликвент, за тука јас бажам. Ако не те јасно, ке синеш да ти кажам. А да лажам, не лажам, туку сега јас ке прашам. Еј, браќа мои, кој на два стои? Одговорот е прост, од кој боли глава ке јави од езисто стихови што мава. А сега сум горе и се наоѓам на кула. Секој што ме следи по шлема се упрла. Живот пред мене и крвта ми врие. Мојот биоритам по ритам што бие. Јо, биоритам! Јо, биоритам! Јо, биоритам! Јо, биоритам! Бум, бум, ритам! Бум, бум, удар! Прихвати го него, за да бидеш многу мудар! А не како бебе, лижавче да лижеш! Мама да ја слушаш и крем ти да видеш! А кремот да го тепаш ко бебен се керика! Да споруваш со него, само ќе ти вика! Кера ми подари е од Елвис дроп точак. И сега да не сакаш да ти купам еден точак. А Елвис из деткова мора да се свати. Кој е против тоа застапо да се свати. Но живот нема зад тој беден крем. Елвис из дет тука нема проблем. Јасно не ќе крему што сакам да ти кажам. Знај само едно, за школа јас ти важам. Мојата манија за тебе е лекција. Па затоа зачнени се во хип-хоп секција. Ако не сакаш изгуби се за една секунда, оти рушам. Веднаш од првата рунда, јас сум многу вреден, а ти си само беден и затоа на стилот ти жртва број еден. Но кремови доста и више преку глава, помош социјална државата им да, оди ти е себе збозок и немаат чула и затоа се секаш абсолютна нула, а на кула сум јас, на мојот течен врт